Матично стадо од 110 грла јагниња кое ќе служи како репро центар на чистокрвната овца праменка Овчеполка се чува во Пехчево. Ова е едно од четирите матични стада на сортата праменка која е во исчезнување во земјава, а сточарот Мануел од Пехчево веќе 5 години чува само автохтона сорта на праменката. Предимството нејзино е тоа што таа не бара посебни услови, туку таа сака помалце храна, продуктивноста нејзина, иако во рамките е помала, но можеме да кажеме дека со селекција го доведовме нејзината продуктивност во многу повисоки рамки. Нејзината продуктивност, која беше во просек до 70 литри, ние ја качивме веќе на 140 литри млеко. Во малешевијата не се чува праменка, стадото на Мануел е единствено. Тоа е и целта, фактички, ние со овој проект сакаме да ги мотивираме фармерите да ја одгледуваат овчеполката, а може да кажеме дека со тоа и државата ни излезе во бенефит, ни дава бенефит, односно Праменката од исчезнување ќе се спасува преку програмата за зачувување на природата во Македонија, проект на Швајцарската развојна агенција. За таа цел денеска во Пехчево се информираа сточарите за значењето на овчеполката како автохтона сорта во земјава. 60-тина години ние се обидувавме нашите овци да ги претвориме, да ги претопиме. Последниве 20-тина години свативме дека автохтоните популации и локалните раси имаат значително поголемо значење за човекот отколку што е тоа увозот на, ние ги викаме, културните раси, високопродуктивните раси и нивното мелезење. Македонската наука врши истражувања со цел да го сочува генот на праменката. Во меѓувреме, преку програмата ние вршиме и заштита преку замрзнување на сперма од домашните овни, за да може во иднина да обезбедиме и еве една ген банка, преку која можеби во даден момент ќе може да се ревитализира. Во Македонија има само 2000 матични грла на праменка.